Ланската година машкиот берикет не и донесе плодна година на виница. 2015 година е женска. Очекувано и плодноста да биде поголема. Се роди на 3 јануари во пресрет на Божик, а по желба на родителите ќе го носи името Божица. Второто дете во фамилијата Лазарови, а мајката Моника не може да го крие задоволството. Берикетот се покажа во стартот на годината. Божица ја однесе на градот и од Кочанската општина каде се породи, но и од виница. Градоначалникот Дончев не ја заборава традицијата на водици да го посети првото новородено бебе. На 3 јануари се роди, 3800 кила. Така. Второ детенце? Да, да. Го крстивте Божица. Заради Божица? Да, се вика Божица. Општина Виница, како и секоја година, традиционално поклонува 5000 денари ваучер и пакет производи за новороденото бебе, да му посакаме здравје, живот на него и на неговата фамилија, и што побрзо да има и трета рожба. Наталитетот во Виница бележи опаѓање. За последните 3 години бројките на новороденчиња одат во надолна линија. 220 2011 година, 180 2012, 2013 биле 170, а 2014 се родиле речиси 10% помалку новороденчиња во однос на 2013. Во Виница има наталитет, меѓутоа тоа е малку и еве да посакаме следната оваа година да има уште повеќе рожби. Инаку во храмот Свети Архангел Михаил во 2014 се реализирани 128 крштевки, 55 венчевки. Бесплатна крштевка добиле 15 новородени трети деца, а како четврто и пето дете се крстени само две дечиња.